Најавената реконструкција на владата предизвика реакции од опозицијата. Генералниот секретар на ДУИ, Арбер Адеми, изјави дека Влен нема политичка моќ во извршната власт и тврди дека имињата на министрите Албанци ги диктира ВМРО-ДПМНЕ, при што го спомена името на Јетон Шасивари. Me rekonstruim pa rekonstruim, Vleni në qeveri nuk ka takat. Janë pa takat, nuk kanë potencë, vetë e thonë, vetë e promovojnë, janë kolltukofak, të cilët nuk e kanë mbështetjen e popullit, po janë aty për të realizu interesa të tyre. Unë dëgjoj se VMRO-DPMNE propozon edhe emra të ministrave shqiptar, të cilët vijnë nga Vlen, Vlen nuk i propozon, një prej tyre Jeton Shasivari përzgjidhet, me insistim të Karakamishevës edhe VMRO-DPMNE-së. Во меѓувреме, СДСМ ја оцени реконструкцијата како замена на Курто со Мурто, оценувајќи дека промената на неколку министри нема да донесе никакво подобрување за граѓаните. Во тендер коалицијата ништо суштински не се менува. Театарот е ист, глумците се исти, старите политики остануваат, старите практики продолжуваат, а новите имиња се само нова амбалажа за истото неуспешно владеење, на истото старо корумпирано владеење, кое продолжува да произведува нови скандали, нови криминални тендери и нови разочарувања за граѓаните. Реакциите на опозицијата доаѓаат во пресрет на официјализирањето на реконструкцијата на владата, која се очекува да биде финализирана во текот на вечерта.